Новоизбраниот градоначалник на Струмица Костадин Костадинов и новите советници ги зедоа решенијата од Општинската изборна комисија. Со тоа и официјално почнува нивниот мандат. Градоначалникот Костадинов, заблагодарувајќи се на граѓаните за покажаната доверба, рече дека ќе работи во интерес на сите граѓани. Секако дека честа е огромна, но и одговорноста е огромна. Граѓаните даваат глас за да служиме и секако тоа не треба и не смее и нема да дозволам на ниту еден начин да биде изневерено. Теренската работа веќе започнува, секако како градоначалник, согласно уверението кое што денеска го примив од Општинската изборна комисија, должност моја е да седнам со двајцата противкандидати и од ВМРО-ДПМНЕ господинот Жан Дрвошанов и секако кандидатот на политичката партија Интегра, господин Васе Витанов, да ги разгледам и да ги видам нивните понуди, нивните програми. Секако се што е остварливо ќе биде вметнато и во програмата за работа на Општина Струмица, впрочем, затоа и се советниците од ВМРО-ДПМНЕ. Јас реков и дадов ветување дека сум кандидат од Социјалдемократскиот сојуз, сум член на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, но со сигурност ќе бидам градоначалник за сите, и за СДСМ, и за ВМРО-ДПМНЕ, и за другите политички партии, и за неопределените, затоа што само на тој начин можеме да ја движиме Општина Струмица кон најдоброто. Со сигурност тоа од утре, како прв работен ден, среда, Света Петка, со благослов Божји, ќе почнеме со работа. Носителот на кандидатската листа на ВМРО-ДПМНЕ, советникот Никола Маџунков, исто така се заблагодари за покажаната доверба на гласачите и граѓаните. Рече дека ќе бидат конструктивна опозиција. Како опозиција се надеваме на конструктивна и позитивна работа со другите советници. Сакам исто така да им честитам на сите советници и од позицијата и од опозицијата, како и на градоначалникот, и ќе се трудиме во интерес на граѓаните и Општина Струмица да бидеме колку што може поконструктивна и позитивна опозиција. Досегашниот претседател на Советот на Општина Струмица и носител на кандидатската листа на СДСМ Маријан Даскаловски, заблагодарувајќи се на граѓаните, рече дека во негов мандат со претседавање на Советот место за политики нема. Најпрво сакам да му честитам на новиот градоначалник Костадин Костадинов и да му посакам успешна и плодна работа. Да им честитам и на сите советници во овој состав кој го добија мандатот од граѓаните на Општина Струмица, и сакам да кажам дека еве еден советник од поранешниот состав и сегашен од опозицијата рече: „Претседател, не сакам многу политики во советот.“ Да, им порачувам, политики оти ќе нема во советот, повеќе посветена и одговорна работа и сите заеднички ќе носиме одлука за доброто на сите граѓани. Јас верувам дека и во градоначалникот Костадин Костадинов и овој состав на Советот на Општина Струмица дека ќе дадат голем придонес во овие 4 години за Струмица да ни биде поубава и најубава во Република Северна Македонија. Во новиот советнички состав 13 столчиња се резервирани за СДСМ, девет за ВМРО-ДПМНЕ и едно за претставникот на граѓанската иницијатива Стига е.